Рамката за развој МКД 2030 е прв документ од ваков тип во земјата, а се издвојува по тоа што претставува надпартиска платформа во која се поаѓа исклучиво од јавниот интерес и потребите на граѓаните. Овој документ е инициран од страна на претседателот на Република Северна Македонија, господинот Стево Пендаровски и неговиот тим, а реализиран, односно изготвен, е преку многу широк консултативен процес на засегнати страни и релевантни документи. Утврдените приоритети во овој документ се категоризирани во четири широки приоритети, а тие се забрзување на економскиот раст, подигнување на заштитата на животната средина и реформирање на енергетската политика, дигитализација, образование, млади и инклузивен развој. Сите овие приоритети се многу комплексни и меѓусебно поврзани, а нивната реализација бара паралелен ангажман на многу актери и рационално користење на расположливите ресурси. Целта е приоритетите од МКД 2030 да се вградат во развојната политика на државата, која тековно се преточува во Национална развојна стратегија 2022-2042 и да бидат исто така вградени во соодветните секторски стратешки документи. Придонесот на МКД 2030 ќе биде во надминување на неконтинуираноста и неконзистентноста на секторските политики, заради кои доаѓа до политичките престројувања во земјата. На тој начин, практично ќе се обезбеди континуирана работа на приоритетните области кои се идентификувани во рамката за развој МКД 2030 и целта е да се обезбеди Република Северна Македонија на среднорочен план веќе да биде подобро место за живот, работа и социјално-општествени активности на нејзините граѓани.